Течат раковите од граѓанската иницијатива 450 породилно, стравуваат дека воопшто собранието на Република Македонија и ќе го прифати барањето за промена на закон за породилното отсуство. Граѓанската иницијатива добила известување од собраниските служби дека треба да го повлече од собранието доставениот предлог за законски измени за продолжување на породилното отсуство поради распишаните избори, но и до конечното верификување на мандатите на новите градоначалници и советничките групи, како што се наведува во известувањето подпишано од претседателот на собранието Талал Џафери, која групата го објави на Фейсбук, иницијативата со собраните подписи треба да се биде повлечена и повторно да се достави по завршувањето на сите процедури околу локалните избори. Иницијаторите стравуваат дека ова уште една пречка за нивниот предлог да не помине во собрание. Тие бараат измени на законот за работни односи со кои ќе се овозможи продолжување на породилното отсуство од 9 на 18 месеци. За иницијативата се подпишаа повеќе од 10.000 граѓани во законски определениот рок од 20 септември до 7 октомври. Предлогот за измени на законот до собрание е поднесен од 11.868 граѓани.